Weźba na jakiej te weźbać? Weźbaj te są na jakiej ty? Brutal Force. Brutal Force, go dalej. Чини. Така е. Че зборниме во текот на видеото, че правиме бенч денеска недела, гради, јас, најјакиот меѓу младите, ја мислам дека во топ форма е. Еден од појаките во постарите. Еден од појаките во постарите, нормално. Сакам да кажам, за да изгледаш добро, може Стефан да ви каже што треба за да изгледа. Стефан ти е пример, урнек како треба да изгледа 17 годишни и како треба да вежба нормално сега че демонстрира. И, да. И може да каже Стефан што е тајната за добар лук. Така? За добро изгледање, само дисциплина. И хардворк нормално. И хардворк нормално. И желба, да. Значи одиме на бенч, одиме до максимум бенч. Јас сакам пример да си појдам до максимум бенч. Тој ќе си прави тренинг него. Ќе си оди пример со репетиции под 8 да. Значи неговиот метод е сличен на овој што го објаснувам. Да. Неговиот метод е да не појди под 8 репа. Значи 8 репа чим прави ги прави, тоа е добар сет за него. Точно. Така, да, и јас тоа го правам, го практикувам, али се денеска бенч и сакам да појдам да видам дали 140 ка да барем. Не знам 145 ка да може ќе се ќе видиме во видео, ќе видиме. Значи, трета серија 95 кило. Се одиме нормално 3-4 репа, да не се трошиме многу, да ќе одиме на горе. Така ќе одиме со за максимум, колку може да кренеме. 4-5 репа. Пошто? А бе, сум толку? Аз да. Иди? А бе, 4 репа? Да, бе, да. А бе, после дроп си ќе направиме, ќе изгледаме да ја. Ако ме видиш дека треба лопача, не мишам, а немој да ми ја вајдеш. Една што да турне мој,
Како слушате наше прекрасно тебе? Добро, не треба малку. Може да ја направиш уште мала пауза. Остави. Се бутам малце на тебе. Речи му да имам куќи, ај турни ги два пати, ај. Ја куќи, ај му. И турка. Еа. Ай, уште едно, ајде. Тоа е тоа. Мадафакер. Че, аплауз од курови некому. Ајде, честит, ајде сите да му честитат. Препотложиво тоа, прелба е. Нормално. Исто го со дедлицо. Треба да помошам наше мече. Едамо да се сети. Tadio. Ai, dá uma olhada nisso, vai ser? É, o Fiji, o Fiji, o Chão. Fiji, o Fiji. Fiji, a Vite. Eu faço super sério. Chapa. Mas e drop sem praia? Dá, drop. Achei que é. Boa. Três. Браво!
Ale Stefan! Ale kostki! Bravo!
доволна за да го осетиш и да го испугаш во неки мускул. Погаѓаме од три точки. Направа. Средна висина. И после одиме пред висина за рам. Од сите агле да го погодиме мускуло, за најубо да излезе. Тоа ти е за дебелина на децката. И ова вежба правилно се прави втора вежба. Ако ја правиш втора правилно, да. Bravi si. Bravo, bravo. Aha, što mi kažuš, da, sve ne razli. Najljubavno, posljedno razlikuj. Dvaj ću, divi. Јас не верувам колку години толку репа. Thank you.
Ovi se pravi gore druga što staje. Napravo što. Korenje! Bravo.